158 glasa za, 1 воздржан и ниту 1 против, Собранието го усвои законот за амнестија. Со овој закон околу 670 лица ќе бидат целосно ослободени од издржување на затворска казна, додека на 3097 ќе им биде намалена казната за 30%. Амнестијата не се однесува на лицата осудени со правосилна пресуда за доживотен затвор, за кривично дело убиство, за силување и педофилија, за тероризам и кривични дела против државата, за дела против јавниот ред и мир, за дела против човечноста и меѓународното право. Амнестијата не се однесува и на лицата кои кривичните дела ги сториле по 20. септември 2017 година. Според адвокатот Еленко Миланов, со овој закон се признава дека имало период во кој нереално се воделе судските постапки. Ова е закон за покривање на оно што се случувало претходно. Тоа значи дека се признава дека имало период во кој што нереално биле водени постапките, нереално биле оценувани доказите во врска со вината и на некој начин со оваа амнестија сето тоа се гледа да се покрие. При предлагањето на законот за амнестија, надлежните посочија дека целта им е да се помогне во процесот на реинтеграција на осудените лица, како и растоварување на гужвите во затворите, како една од мерките кон подобрување на лошите затворски услови.